Македонија вчера го имаше последниот контролен натпревар пред почетокот на Европското првенство, а македонската ракометна репрезентација победнички го затвори подготвителниот период, откако славеше над данскиот прволигаш Митлијанд со резултат од 35-27. Веќе фокусот се става на првиот меч на Европското првенство, кој Македонија го игра против домаќинот Данска во петок. Десното крило на македонската репрезентација, Ненад Костевски, вели дека групата во која е нашата репрезентација доста сериозна. Данска, против која Македонија го отвора шампионатот, е фаворит за злато. Португалија, која на минатото светско првенство беше четврта и стана најголемото изненадување, а пак на претходното Европско првенство беше седма, ќе биде сериозен противник, а пак Романија исто така ќе биде противник кој не смее да се потцени. Ова беше последниот контролен натпревар пред ова Европско првенство. Мислам дека успеавме све да опфатиме и да се спремиме добро за сите натпревари кои што ни претстоат на Европското првенство во групната фаза. Така да мислам дека сме доволно спремни, функциониравме добро, иако беше малку тешко, затоа што се насобра доста контролни натпревари, но одигравме добро, до самиот крај на овој натпревар направивме добра разлика и мислам дека сме максимално подготвени за ова што ни претстои на Европското првенство. Станува збор за сериозна група, да не трошиме зборови, знаеме за какви репрезентации станува збор, тука е Данска, Португалија, која што на претходното првенство беше заврши четврто место, Романија, која не смее никако да се потцени, е во нагорна линија, така да мислам дека ќе ги дочекаме сите тие натпревари спремни, ќе одиграме најдобро што знаеме, ќе го дадеме нашето најдобро и се надевам на позитивни резултати на сите тие три натпревари, дека ќе израдуваме цела Македонија, зошто да не, и да веруваме во пролаз во следната фаза. Македонија веќе во петок против Данска го отвора Европското првенство. На 18 јануари играме против Португалија, а пак на 20 јануари ќе биде соочувањето со Романија.